Штипскиот огранок на СДСМ денеска на пресконференција се пофали дека локалната власт, предводена од луѓе од нивната партија, целосно ја нереконструирале виталната сообраќаница во населбата Автокоманда. Ова улица со години беше недопрена и оставена на забот на времето. Но во изминатите неколку месеци, локалната власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, спроведе суштински важни потфати кои значително ја подобрија и осовременија инфраструктурата во овој дел од градот. Обновени се 310 метри главна водоводна линија, 350 метри сервисна линија и 230 метри приклучни врски за нови 40 домакинства на улиците Никола Тесла, Пролетерска и Астибо. Со одговорно и домакинско работење, тие проблеми ги оставивме во минатото. Јавното предпријатие ИСАР и Општина Штип инвестира околу 4,2 милиони денари или околу 70.000 евра за целосно отстранување на проблемот со водоснабдување. Дополнително, Општина Штип вложи 1,5 милиони денари или 25.000 евра за целосна обнова и санација на асфалтната површина на улица Сутјеска. Само за комплетното инфраструктурно редување на овој дел од населба Автокоманда, локалната власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, вложи над 5,7 милиони денари или безмалку 100.000 евра само во оваа година. На ова реагира од ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН, како во минатото, така и денес, силно се залага за имплементација на проекти кои го олеснуваат животот на граѓаните. Ја поздравуваме реконструкцијата на канализационната мрежа и асфалтирање на улицата Сутјеска. Но ако навистина толку се грижите на квалитетот на живот, не требаше половина година да ги изложувате граѓаните од оваа улица на отворени дупки и раскопан асфалт. Овој, а и други проекти во градот ги изведувате со месеци, некогаш и години, кое не е доблест, туку ваша огромна слабост. За дебелината на асфалтот нема да коментираме, туку ќе споменеме дека улицата се асфалтира од истата компанија, која 4 години предходно ја критикувавте за поставување на 2 сантиметри асфалт. Поставаме на граѓаните да утврдат дали сега се асфалтира со 10 сантиметри, нешто кое ревностно го истакнувавте на вашите пресконференции. Стои во реакцијата.